22 април е Светски ден на свесноста за аутизмот. Аутизмот е невроразвојно нарушување кое значајно влијае врз способноста на комуникација и социјална интеракција. Се карактеризира со ограничено и повторливо однесување. За разлика од минатото, кога проценките биле дека од аутизам страда едно на 10.000 деца, денес се смета дека едно од 100 деца развиваат аутизам. Одредени анализи покажуваат дека во наредните години во светот ќе има повеќе деца со дијагноза на аутизам отколку со рак, дијабетес и сида заедно, што е повеќе од загрижувачки. Денешниот датум, 2 април, со резолуција на Обединетите нации од 2007 година се одбележува како Светски ден на аутизмот. Ширум светот се испраќаат пораки за поголема грижа од надлежните, повисока свест од општеството, подобри услови во градинките и училиштата за деца со аутизам. Раното откривање на аутизмот и навремениот третман се многу важни за понатамошниот тек на животот, бидејќи на детето му се помага да стекне одредени социјални вештини и самостојност. Родителите треба да се консултираат со лекар ако забележат дека детето не се смее и не покажува реакции на среќа до шестиот месец, ако не постои гестикулација, вперување со прстот, мафтање со рацете, поздравни пораки и слично, до прва година од животот, ако не прозбори ни збор до 16 месеци и ако не реагира на своето име. Се проценува дека помеѓу 15.000 и 20.000 лица во државава имаат аутистичен спектар на нарушувања, покажуваат епидемиолошките студии на Македонското научно здружение за аутизам, кое со Меѓународната асоцијација Аутизам Европа се приклучи во кампањата за одбележување на 2 април, Светскиот ден на аутизмот. Светскиот ден на аутизмот е прогласен од Генералното собрание на Обединетите нации во 2007 година, како ден на кој треба да се посвети внимание на ургентните потреби на лицата со аутизам ширум светот. Се претпоставува дека 7 милиони луѓе во Европската унија имаат аутистичен спектар на нарушувања. Многу од нив се соочуваат со дискриминација и се подложни на социјална исклученост. Во рамките на проектот „Уметност за сите“ и по повод одбележувањето на Меѓународниот ден на лицата со аутизам, Националната галерија на Македонија в четврток во Чифте Амам ќе отвори изложба „Пролет, лето, есен, зима и повторно пролет“, а наредниот ден ќе организира трибина „Културолошка инклузија на лицата со посебни потреби“.